Градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров денеска одржа пресконференција на која го презентираше проектот за изградба на нов комплекс на покриен градски пазар, кој се планира да биде составен од отворен и затворен дел со вкупна површина од 1810 метри квадратни. Денес можам да се пофалам дека јас во мојот мандат отпочнав постапка за детален урбанистички план, кој беше неопходен за почеток на овој значаен инвестициски проект, за чии што изработка беа потребни 2,5 години и дополнително една година за изработка на основен инфраструктурен проект, студија и дозвола за градба. А во текот на следната недела ќе го распишам тендерот за изградба на овој значаен проект. Станува збор за изградба на покриен градски пазар, кој беше ветуван од неколку мои колеги и за кој можам да се пофалам дека јас особено сум горд што ја имам честа да го најавам неговото почнување. Имено, станува збор за пазар кој ќе биде составен од отворен и затворен дел, изграден на две нивоа, приземје и кат, со вкупна површина од 1810 метри квадратни. Приземниот дел, како што напоменав, ќе биде составен од отворен и затворен дел. Во затворениот дел се планираат дуќани кои ќе бидат наменети за продажба на овошје и зеленчук, млечни и месни производи, административна просторија, како и санитарни јазли. Останатата површина ќе биде отворена и е планирана за тезги, патеки за движење на пешаци и возила и пристапна рампа за лица со посебни потреби. На второто ниво се предвидени паркинг места. Објектот е предвидено да биде со армирано бетонски конструктивен систем, со армирано бетонски темели, столбови, меѓукатни плочи и меѓукатни комуникации. Поради специфичноста на теренот, објектот ќе биде прилагоден на каскадниот терен, со различни нивоа и висински разлики. Сите овие параметри значително ќе го поедностават процесот на трговија, кој во моментот во голема мера зависи од температурните и временските услови. Вредноста на овој капитален проект изнесува 26 милиони денари, а финансиските средства за негова реализација се обезбедени од буџетот на општина Виница.